Зошто нечистотијата е добра за здравјето на детето? Научникот Џек Гилберт почнал да ја проучува опасноста од бактериите откако го набљудувал својот син како си игра надвор. Која е предноста да му се дозволи на детето малку да се извалка? Пред се, Џек нагласува, намален е ризикот од алергии. Иако развојот на технологијата и модернизацијата овозможиле подобар животен стандард, исто така ја загрозиле и силата на детскиот имунолошки систем. Во минатото јадевме многу повеќе ферментирана храна која содржеше бактерии, им дозволувавме на децата да бидат изложени на животни, билки, кал и земја на дневна основа. Сега повеќе време поминуваме во затворен простор, ги стерилизиравме нашите површини и поради тоа детскиот имунитет стана хиперсензибилен, вели Гилберт. Исто така нагласува дека родителите можат да го подобрат детскиот имунитет на тој начин што нема да трчаат по нив со антибактериски средства и влажни марамици. Советува родителите да им овозможат на децата доволно зеленчук и влакна, како и да го ограничат внесувањето на шеќери на дневна основа колку што е можно повеќе. Затоа, кога следниот пат вашето дете ќе посака да скокне во калта додека си игра надвор, сетете се дека тоа е сосема во ред.